15! Попушти врухинава, колега. Каква врухина, кочам, бе, колега, бе. А, смена. Него, ај уште два испита да ги давам и мора да лапнем некоја канцелариска. Е, па ти, средно и средно не е лошо, шо? А ти шо е, бе, со тефтеров, шо правиш? Не е тефтерова, бе. Што е? Фотоалбум со слики. Па шо ќе ти е? Па на доктор ќе идам, после ми рече да идам на рентген да се сликам, да му однесам слики да видел. Ма шо ќе се сликам, имам цел албум, нека си одбере шо му се свиѓа, нека си зема. Овие твои слики се? Све се мои слики. Па дај му некој, а шо твои слики, а ти кај си? А мои слики се, ја ги имам сликано од оваа страна сум. Ги имам, има и мене овдека, на другава страна, не овде сум ја, на пример. Е, овде ги има. Овде ги има, гледаш. Да, бе, да. Убави сликички. Добро. Овој го гледаш овој? Ова не сум ја. Ти си ова? Не. Не, не. Кој е? Ова е дедо ми на 11 години. Глеј. Прв пат слушам дека некој може да стане дедо на 11 години. Кај бе, ја виде ли како помината оваа на кругно? Чекај се. Кај помина? Добар ден, госпоѓо. Добар ден. Поминавте на црвено. На кружниот тек свртевте клоквајз и немате појас. Казната е 500 евра. Немам, немам 500 евра, стварно. Немате? Многу ми е жал, немам, немам 500 евра. Ај, излезете од кола, ве молам. Немате 500 евра? Немам, стварно, стварно, многу ми е жал, стварно немам. Е, па, ако немате 500 евра, онда можеме и нешто паметно да се договориме. Добро, сега, ти цајкан, ја плавуша. Што мислиш дека ние можеме паметно да се договориме нешто, а? К15!